Во пеколно топли денови неодговорно и нехумано е граѓаните на Штип да останат без вода, реагираа денес од СДСМ Штип. Денеска, без претходно никаква најава и појаснување, без вода за пиење се населбите Автокоманда, Осми ноември, Исар, Ново Село, Пребег, Железничка, Три Чешми и други помали населби. Апелираме веднаш до домаќинствата да се обезбеди цистерна за вода за пиење, за основни и за елементарни хигиенски потреби, како што беше ангажирана и цистерната од Гевгелија по повод доаѓањето на Мицковски. Откако Здравков раководи со комуналното претпријатие, забележани се над 100 прекини во водоснабдувањето во речиси сите делови од градот. Од спротивно, од ЈП Исар, односно директорот Трајче Здравков возврати: СДС се дволични и лажливи, да беа домаќини и чесни, парите од кредитот за обновување на системот ќе ги потрошеа наменски. Дефектите на водоводната мрежа се нешто кое што нашите служби не можат да го предвидат, така да можам да кажам дека ако во минатото наместо на некои други работи да се трошеле парите, оделе во реконструкции и замена на водоводни цевки, сега ние немаше да се соочуваме со вака чести дефекти. Исто така ќе кажам дека јавното претпријатие, откако ние го менаџираме, за 6-7 месеци имаме платено над 20 милиони денари за кредит кој пред 20 години е земан за реконструкција на водоводната мрежа. Токму од овие кои што сега прават пресови, земале кредит да ја реконструираат водоводната мрежа, но еве сега гледаме колку е реконструирана и колку се честите дефекти на водоводната линија.